66 годишниот Стојмен Гацов од Штип утринава со придружба дојде да се попише. Тој е слепо лице. Едва и се качи по скалите на вториот кат во општинската зграда во Штип, каде се наоѓа пунктот за попишување. А не е тешко ли беше да дојдете сега? И како не е тешко, кога треба, на лице место се дојде. Качувам се по мерде, не видам. Водич, носам, водич, или него малтретирам. Кај мене дојдеа минатиот петок, да ви кажам, тропна, јас со слепо лице. Живеам у гаража. И тропна на врата, вика чичко за попис. И ја додека да се облечам, да излегнам, немаше ни минут. Викам, каде сте, и снема ги. И придружникот на Гацов не е попишан. На неговата врата никој не тропнал, ниту пак оставил број за контакт. Вели сака да се попише, бидејќи тоа е граѓанска должност. Па не сум попишан сега, ако има шанси, и се попишам да денеска. Па мора да се попишеме, тоа не е граѓанска должност, што мора да има евиденција. За... Кој да остави или кај вас попишувачи број, телефонски број, име и презиме? Па не се оставиле, не сме оти ние на работа одеме, така прва смена и ма се довагале, ама не сме били у контакт или да не обовестат нешто, со написмено за кој ден како. Утре официјално треба да заврши пописот, но не сите се попишани. Државниот завод за статистика прави напори операцијата да заврши во предвидениот рок, па дури на попишувачите од Штип за дневница од 500 денари и ноќевање во студентски дом им се нуди да заминат во главниот град за да попишуваат. За сега нема ниту еден пријавен, информираат од Обштинската пописна комисија во Штип. Заклучно до денеска во 7 часот и 30 во земјева се подпишани вкупно 1.760.194. Можноста за самопопишување на лица во странство досега ја искористиле 201.247 граѓани од диаспората.